Филиповска_В прашува дали можам да почнам со вежби за стомачни после 6 месеци од царски. Филиповска, ова прашање најмалку знаев да ти го одговорам, искрено, и иако претпоставувам по искуство од мојата сестра дека најверојатно немаше да, мислам, одговорот ќе беше секако негативен и од мене, но јас пред се би те советувал тоа да се консултираш пред се со твојот гинеколог и доктор, а потоа да читаш информации од интернет. Втора работа, се обратив кај Дијана, мојата пријателка и тренер кој што имам голема доверба и кој што знам дека има многу познавања. Низиниот одговор беше дека најмалку 9 месеци не треба ништо да правиш. После 9 месеци од царски можеш да почнеш во седечка позиција со некакви вежби за раце, но никако да не го чепкаш стомакот. И нејзината логика беше дека доколку за една жена се препорачува после царски, дури после 2 години да има втора бременост, во тој случај можеш да замислиш дека веројатно истото важи и за вежбањето, особено на стомачни, затоа што сепак се работи за покомплексен зафат, се работи за зафат во кој што ти се одсекуваат сите мускулни влакна и е потребно време за да се случи таа регенерација и не би те советувал да ризикуваш, не би те советувал да брзаш и да бидеш панична, затоа што сепак и година, и година и пол, и две да се, не е некој огромен период. Имаш начини како можеш да останеш во добра кондиција, не мора да изгледаш совршено, но можеш да изгледаш и да имаш еден оптимален и обем, и процент на масти, и килажа.